Петар, дали знаеш кој е најразвиениот спорт во Македонија? Па јас би рекол кладење во кладилница. Да. На линк го имаме нашиот кладилничар Ланче. Ланче, колку време се занимавате со овој спорт? Ланчо, Ланчо, Ланче. Со спорт се занимавам веќе 15 години, скоро немам пропуштено еден ден. А кои спортови ги играте? Играм све, играм кошарка, одбојка, ракомет, фудбал, тенис, хокеј. Имам тренирано и ватерполо, ама многу често почнав да се препотувам, па тоа го баталив. Дали е напорно човек секој ден да се занимава со спорт, некогаш и со повеќе спортови во исто време? Напорно е. Напорно е и понекогаш се прашувам дали вреди сето тоа. Дали вреди да се вложува толку. Знаете, понекогаш имаш три телевизори пред себе и пратиш три утакмици и тоа зима од здравјето, не можеш све да постигнеш, се нервираш. Тоа кошта доста. А дали е важен тренингот? Да, да, важен е тренингот, но среќата е исто така многу битен момент. Можете ли да прогнозирате точен резултат на изборите? Да, може, ама нема. Ви благодарам на јавувањето.